Советничката Кети Штеријова, повелете. Благодарам, председателя. Имам прашање за градски паркинг. Се надевам дека директорот е тука, не го гледам. Во име на 100 станари од градски зид на булевар Блаже Коневски, кои веќе беа на состанок кај директорот. Во нивно име сакам да го пренесам барањето до градоначалникот. Градоначалник, ова е петиција подпишана околу 100 станари кои се револтирани поради хаосот од паркингот пред нивната зграда. Зошто велат хаос? Таму буквално има место само за станарите. Капацитетот на овој паркинг не дозволува паркирање на други возила од причина што е мал, а има голем број на станари со возила. Дополнителен хаос предизвикува една осигурителна компанија која што е сместена тука и секојдневно го злоупотребува правото на паркирање заради тоа што се паркираат возила за проценка и исплата на штета. Сето ова предизвикува секојдневни расправи и неразборци. Станарите бараат да ги преземете сите потребни мерки и го пренесувам нивното барање за уште еден состанок со директорот на кој што ќе бидете присутен и вие. Сите документи што ги добив ќе ви бидат доставени на разгледување. Понатаму, градоначалник, ова е прашање лично за вас. Во врска со огласот за вработување на 20 пожарникари, од кои 8 пожарникари возачи и 12 професионални пожарникари, согласно одлука на Совет од 2025 година, објавен на 30.12.2025 година со реализација на вработувањата во април 2026 година. Очекувам да го добиам вистинскиот одговор. Пожарната служба е една од најважните и најодговорни служби за безбедноста на граѓаните. Сведоци сме колку тешко изминатите години се справуваме со пожарите, затоа што токму неефикасноста излезе на површина. И следејќи го тоа лошо искуство, мора да се вработуваат исклучиво професионални, подготвени и компетентни лица, а не кадри избрани по роднински, кумовски или партиски критериуми. Според информациите кои што стигнаа до нас, меѓу вработени на овој оглас се наоѓаат лица кои што се во блиски роднински и кумски врски со вас. И тоа: лицето Сашо Милошевски, предходно вработен во затворска полиција во казнено-поправен дом Идризово, за кој што се тврди дека е ваш кум; Николче Темелковски, предходно вработен на бензинска пумпа во Драчево, за кого што се тврди дека е ваш братучет. Во минатото, вие, градоначалник, бевте многу гласни и критички настроени кога стануваше збор за непотизмот, а одеднаш вие не само што не го искоренувате, туку го унапредувате непотизмот. Се однесувате како град Скопје да е ваша својна и како сте трнале ќе го претворите во партиски штаб. Ве молам за одговор: дали овие лица ги поминале сите предвидени тестирања, физички проверки и вежбовни активности согласно правилникот за прием на пожарникари, или пак воопшто не се појавиле? Скопјани заслужуваат одговор, бидејќи постои сомнеж за непотизам и партизација на територијалната противпожарна единица. Третото прашање ми е за директорот на Лајка. Со оглед на тоа што Лајка е јавно предпријатие кое што константно го тонете во долгови и за кое повторно се бараат нови субвенции, барам од директорот да ми се достави точна финансиска информација. Колку средства од буџетот на Лајка се потрошени за организација на настанот Лајка Фест, кои здруженија и компании учествувале на настанот, по кои критериуми биле избрани, колку средства биле собрани на штандовите и дали тие средства завршиле во јавното предпријатие Лајка или кај приватни здруженија. Дополнително, дали е точно дека лице вработено во јавното предпријатие Лајка, кој истовремено е председател на здружение, имало свој штанд на настанот и прибирало средства во корист на сопственото здружение и дали собраните пари ги донирале во Лајка и во кој износ, затоа што има на Facebook благодарност. Граѓаните имаат право да знаат дали настанот бил организиран во јавен интерес и во корист на јавното предпријатие или бил искористен за промоција и финансиска корист на привилегирани здруженија и поврзани субјекти со народни пари. Ви благодарам. Благодарам. Следно поставува прашање советничката Анета Марковска-Илиевска, повелете.